Обвинителен акт за шест лица поврзани со случајот Дурмотурс, во кој пред пет месеци во сообраќајна несреќа загинаа 16 лица. Јавното обвинителство ги товари за тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот. Меѓу обвинетите и собственикот на Дурмотурс, кој се сомничи дека не вршел контрола на целокупното работење на фирмата, а раководењето со возниот парк го препуштил на лице без сертификат за професионална компетентност во патниот сообраќај. Не се водела соодветна евиденција на поправките на автобусите, на работното време, паузите и одмурите на возачите, а возачите биле оставени сами меѓусебно да го организираат возењето. Собственикот на фирмата дозволил да се изврши манипулација со тахографот, за да не ја регистрира правилната брзина на движење на автобусот. Според обвинителството, и газдата и раководителот биле свесни за техничката неисправност на автобусот, но не го поправиле. Оти знаеле дека и таков ќе го мине техничкиот преглед кој се вршел во здружение во собственост на истиот газда. Покрај нив обвинети се и три други лица, вработени во станицата за технички преглед. Тие се обвинети за соучешништво, бидејќи иако на техничкиот преглед воочиле дека собирачките се неисправни, тоа не го завале во записникот за технички преглед, односно со свој подпис и печат го прогласиле возилото за технички исправно. Со обвинителниот акт е опфатен и возачот на автобусот, кој на критичниот ден возел со недозволена брзина од 99 км на час. Заради преголемата брзина, тој изгубил контрола над возилото и излетал од патот. За обвинетите кои моментално се во домашен притвор, обвинителството бара мерка притвор. Несреќата се случи на 13 февруари на автопатот Скопје-Тетово во близина на селото Ласкарци. Во несреќата загинаа 16 патници, а 38 се здобија со тешки телесни повреди. Во автобусот кој сообраќал на релација од Скопје кон Гостивар се возеле 55 патници.